во Република Македонија ќе можеме ова тема да ја ставиме во институционална рамка и да определиме динамика за да ги придвижиме активностите на ова поле. Воедно би сакал да се заблагодарам на меѓународната финансиска корпорација, групација на Светска банка, која преку овој меморандум изрази волја да обезбеди подршка и помош на Министерството за економија во развивањето на солиден систем на инсолвентност. Целта на овој проект е да се подобри рамката за инсолвентност, која што ќе ги потекне банките да кредитираат повеќе во реалниот сектор. Исто така ќе се подобри севкупното деловно окружување тука во Македонија, која што е веќе силно. Меѓутоа, сепак, овој проект ќе придонесе за дополнително напредување на ова окружување. Ова ќе биде направено преку подобрување на законот и регулативите поврзани со рамката за инсолвентност. Меѓутоа,